Почитувани, добивме уште еден доказ за селективната правда на ВМРО-ДПМНЕ. За кадрите на фамилијата не постои ниту закон, ниту одговорност. Благодарение на актуелната власт станува нормално на високи јавни функции да стојат лица осудени за злоупотреба на службената положба и овластување. Последниот таков случај е со првиот човек на Комисијата за хартија од вредност, господјата Марина Кавракова. Некогашната помошничка на Даравелски извршила незаконска трансакција во вредност од 2 милиони денари според наодот на судот. За ова кривично дело, оваа многу важна функционерка за премиерот е осудена на условна казна од 2 години и замислете, се уште се наоѓа на позицијата каде што потенцијално може да го повтори делото. И покрај сето ова, заштитена од Груевски, таа и понатаму останува на високата позиција во Комисијата за хартија од вредност, не чувствувајќи никаква потреба да сноси барем морална одговорност. Недозволиво е за една држава и незините институции на одговорни позиции да бидат лица кои што се осудени за незаконски трансакции. Скандалот е уште поголем, затоа што претседателката Кавракова се наоѓа на позиција која има широки надлежности околу трансакциите, односно има функција која меѓу другото треба да се грижи за доследно почитување на законските процедури. Потенцирам, слична таква процедура судот утврдил дека има прекршено Кавракова, зашто впрочем е осудена. Барем од Груевски и ВМРО-ДПМНЕ јавно да побараат од претседателката на Комисијата за хартија од вредност да се повлече од функцијата. Во спротивно, ќе бидеме принудени како пратеничка група да поднесеме иницијатива во Собранието на Република Македонија за разрешување на Марина Кавракова од незината функција. Ви благодарам и ви стојам на располагање за прашање од ова или од други теми. Повелете. се обединија вчера во заедничка борба против владата, но и за национална држава, односно уставно преуредување на Македонија. И за едното и за другото или само за последното? Значи, видовме дека вчера се спроведе иницијатива на ДП и на НДП, денеска на Обединети за Македонија и достоинство. Нашиот став е дека сите политички партии имаат легитимно право да изберат на кој начин ќе соработуваат, доколку проценат дека таквата соработка ќе ги направи поуспешни на политичката сцена. Што се однесува до вториот дел на прашањето, дозволете да кажам дека за СДСМ смета дека во Македонија нема потреба од промена на уставното уредување или уведување на некој ново, туку е потребно само целосно и доследно имплементирање и спроведување на Охридскиот рамковен договор, со што се исполнуваат сите европски стандарди за почитување и спроведување на човековите права и слободи, вклучително и на етничките и малцинските права и слободи.